Надица Стојкова од Виница е меѓу тројцата најдобри дипломци на медицина во Македонија. Како дипломец на Универзитетот Гоце Делчев во Штип со просек 9,59 одсек општа медицина, таа е добитник на престижното признание од МАНУ кое беше доделено во рамките на јубилејот на Лекарската комора на Македонија. Дипломирав во јуни и во јуни ги приложуваме уверенијата за положени испити, за да го започнеме стажот што трае 6 месеци за полагање на државниот испит. Највероватно токму од уверението увиделе дека, од приложените уверенија од нашиот факултет, увиделе дека го имам токму јас највисокиот просек. Значи, јас искрено немав некоја посебна тежина во текот на студирањето, но секако се откажав од многу работи што нормално секој млад човек сака да ги прави во тој период од животот. Се фокусирав овие 6 години максимално на студирањето медицина, заради тоа што за мене тоа е приоритет. Зад себе Надица има веќе неколку месеци стаж на клиничката болница во Штип, но и волонтерска работа на клиники во Русија, а пред неа стои предизвикот за доусовршување и специјализација. Јас се гледам искрено во Македонија. Сакам да си останам во Македонија, секако доколку успеам овде, зашто да не би останала овде? Сакам овде да работам и сакам овде да се надоградувам. Признанието кое го додели МАНУ е вредносен ваучер со кој наградените студенти се ослободуваат од плаќање партиципација за државен испит.